На факултетот за образовни науки при Универзитетот Гуца Делчев денеска беше промовирано историското катче посветено на Гуца Делчев. Со ваквиот настан на кој беа прочитани историски информации за Делчев, факултетот одбележа 120 години од неговата смрт. Воедно да искористиме оваа можност да му посветиме повеќе внимание на неговиот на неговата дејност, учителска дејност во нашиот град, во Штипско Ново село и во Штип, да го промовираме нашето историско капче, кое што треба да значи промовирање на развојот на образованието и просветата во Штип и Штипско, почнувајќи од 19. век па се до денешен ден, преку изразувајќи го тој образовен континуитет преку обстојувањето на нашиот факултет за образовни науки. На настанот беше потенцирана улогата на Делчев како учител и со тоа обстанокот на образовната дејност во Штип преку сите училишта и факултетот за образовни науки како високо образовна установа која обстојува повеќе од 25 години.